Од 21 до 26 месецов на Скопски саем се одржува меѓународниот саем за мебел. Навистина има мноштво штандови овде, а екипата на Канал 77 се наоѓа на штандот на Alex Design. Зборуваме со Гордана Павловиќ, раководителката на салонот во Скопје на Alex Design. Добар ден, господјо Павловиќ. Кажете ми, ова е трета година како сте на овој меѓународен саем за мебел. Меѓутоа, што е оно што е уникатно годинава, што е тоа што го нудите за купувачите овој пат? Добар ден. Како што најавивте, ние оваа година сме трета година поред на меѓународниот Скопски интернационален саем за мебел. Оваа година сме со поголем штанд, како и претходните две години. На штандот ни се изложени дел од производите што ги имаме. Во нашиот продолжен салон имаме значи поголем избор на асортиманот што го нудиме, почнувајќи од гарнитури, трапезариски маси, спални соби, плакари. Зашто најмногу се заинтересирани купувачите, за кој мебел? Па, заинтересираноста кај купувачите е различна. Најмногу заинтересирани се за гарнитури, трапезариски маси, столици, спални, значи така да заинтересираноста е голема за целиот асортиман. Кои се придобивките, односно бенефитите, кои што купувачите може да ги почувствуваат со купување на мебелот од Alex Design? Вашиот слоган е дизајн кој ве фокусира на вистинските вредности, па што е тоа што нели им го нудите како бенефит? Ние нудиме голем асортиман на мебел по пристапни цени во нашиот изложбен салон, што сега за време на семските денови е уште поголем попуст. Мебелот е пристапен нормално за секој простор. Имаме преголем избор на бои, што може да се прилагоди за секој купувач. Еве кога доаѓаат во салонот заинтересираните или потенцијалните купувачи, барат ли некои совети за тоа која со која боја да ја комбинираат, која со која парче мебел, повикувајќи се на вашата експертиза, на долгогодишното искуство на вашиот тим во Alex Design? Па да, секако, секој како консултација, секој муштерија бара помош нормално од нас вработените. Во врска со комбинацијата на бои, како модел на гарнитура искомбинирано со модел на клуб маса, трапезариска маса со столици, кога више идеме на поголем асортиманот на спалните соби со плакарите, исто така се прави комбинација, со што се тоа е возможено, например, кај нас, ние доста им помагаме на муштериите во врска со комбинациите. Има доста муштери, нормално, што барат поголема помош од нас. Овде на меѓународниот саем за мебел на Скопски саем со свој штанд се представува и мебел SF од Струмица, тоа е еден ваш соработник. Со кои други фирми од ова професионално поле или ова професионална дејност, да речеме, соработуваат? Така, ние соработуваме со најреномираните компании во Македонија, како што кажавте, SF мебел од Струмица, Савело мебел Струмица, Оливер Промет Радовиш. И секако мора да напоменам со најголемиот бренд во Србија како број 1 што се води Матис и Вајница. Така, вашиот слоган е дизајн кој ве фокусира на вистинските вредности. На кој начин се фокусирате на вистинските вредности во изминатите 17 години, нели оваа фирма постојат 2000-та година? Нешто повеќе околу работата, повеќе околу производствениот процес. На кој начин успевате да бидете рамо до рамо со новите стандарди во дизајнот на мебел и кога е во прашање внатрешниот интериер? Постоиме 17 години, како што кажавте, ги следиме светските стандарди за да ги донесеме на македонскиот пазар. Нашата интенција е преку производите на овие компании што соработуваме да ги задоволиме потребите на нашите купувачи. И еве како за крај на разговорот, кој е вашето мото кон кое што како компанија се придржувате во секојдневната посветена интензивна работа? Нашето мото е Alex Design, дизајн кој ве фокусира на вистинските вредности. Ние работиме тимски координирано за да го оправдаме нашиот слоган.